Необична тајна чувана повеќе од 3000 години во светот. Станува збор за тајна која до пред неколку децении ја чува и многу семејства во Македонија. Магијата за производство на овие златести нишки со милениуми им била позната само на кинеските занетчи. Династиите љубоморно го чувале занаетот, а владетелите со смрт го казнувале секој што ќе се обидел тајната да изнесе надвор од империјата. Од припадниците на царските семејства во минатото, па се до обичниот човек во денешното време, луѓето од целиот свет и се восхитуваат на елеганцијата, на свилата. Некои од најубавите традиционални облеки во светот, вклучувајќи ги јапонското кимоно, индиското сари и корејскиот ханбок, се направени токму од оваа блескава кралица на ткајнините. Сепак, не било од секогаш толку лесно да се дојде до свилата. Слушнете оваа интересна сторија. Запознајте се како свилата со години била дел и од секојдневието во нашата земја. Дознајте кој цар со потекло од Македонија успеал да ја украде свилената буба од Кина и за секогаш да ја донесе во Европа, а од тука и насекаде ни светот. Во старо време свилата се произведувала само во Кина. Никој друг не знаел да ја произведе, а ако некој се обидел да ја открие тајната на одгледувањето на скапоцениот инсект, бил погубуван како предавник. Поради ваквиот монопол на производството на свила, таа станала многу скап луксус. Например, во Римското царство, таа вредела скоро колку и златото, килограм злато за килограм свила. Со текот на времето, Персија, односно денешен Иран, стекнала контрола над трговијата со сета свила што се извезувала од Кина. Но цената се уште била висока, а обидите да се одминат персиските трговци биле безуспешни. Тогаш византискиот император Јустинијан, кој инаку потекнувал од регионот на Скопје, сковал ризичен план. Испратил двајца монаси во тајна мисија во Кина. Требало да се уфрлат во тамошните занаетчиски кругови и да ја откријат тајната за производство на скапоцената свила. Мисијата траела долго. Монасите се вратиле по 2 години, а во шуплините на нивните бамбусови стапови било скриено богатството што императорот го чекал со децении. Тајната била откриена, а кинескиот монопол над производството на свила во светот за секогаш завршил. Кинезите многу строго чувале оваа тајна, меѓутоа двајца монаси во времето на владењето на Јустинијан I, во 555 година, успеале да увезат во Европа тајно јајца од свилена буба и семе од бела дудинка. Со тоа започнала индустријата на свилена буба и во Европа, и веќе во 30-те години од минатиот век, во Европа имало голем ек на оваа индустрија, на свиларството, со тоа што ова индустрија бележи пораст во многу земји и понатака и после Втората светска војна, Нова Југославија исчезнува како практика во 60-те години и со тоа завршува свиларството и во Македонија. Работнички брго ги ловат излезните нишки, ги вденуваат во 12 окна, кои погоре настројот се соединуваат во едно и прават свилен конец.
Потоа свилените пасма се носат во така наречената свилена соба, каде конецот се чисти од разни нечистоти и се пакува како свилен полуфабрикат за потребите на нашата текстилна индустрија. Во Македонија, првите децении на 20-тиот век, особено во Валандовскиот и во Гевгелискиот крај, биле обележани со интензивно производство на свила. Во тие региони, речиси, немало семејство кое не го произведувало овој скапоцен материјал. Свилата ја откупувале трговци од разни краишта на Европа. За интензивното производство на свилата и одгледувањето на свилената буба, кај нас многу придонел релативно лесниот процес на производство и големиот приход за семејствата. Без разлика дали луѓето се занимавале со некоја друга дејност, како главна, тие задолжително се занимавале и со свиларство, односно бубарство. Во тоа време, убавите ризи, прекривки и делови од облека биле изработувани од коприна и од памук, односно сурова, природна свила без никаква преработка. Се употребувала веднаш по извлекувањето на нишките од кожурците. Таквите ткаенини биле наменети за дарување при разни семејни свечености. Старите занаетчии свилата ја обработувале на неколку начини. Еден од начините во домашни услови било и варењето на коприната. Со таа постапка се добивала сјајност и мекост на свилата. Кога вака преработената свила се употребувала во комбинација со суровата свила, односно коприната, се добивале многу интересни ефекти кои што давале необична префинетост во изработката. Свиларството, односно одгледувањето на свилената буба во Македонија, згаснало некаде во 70-тите години на 20-тиот век. Семејствата полека се откажале од гајање свилени буби од разни причини. Една од нив е и навлегувањето на ефтините синтетички материјали. Од сеќавањата заминали големите капацитети за производство на свила и свилени суровини. Денес одгледувањето на бубите е речиси заборавена работа. Сепак, постојат ентузијасти кои се уште се заинтересирани за традиционалното производство на свилата. Пред неколку години, допирот на природната свила можела да го почувствува една вајарка од Скопје. На изложба на уметнички ракотворби од свила во Дубровник, таа случајно се запознала со нејзина колешка која што се занимавала со одгледување на свилени буби. Жената што ги одгледуваше едноставно ми подари. И така, тоа сосема случајно. Јас ги донесов дома, сите беа зачудени што е тоа што сум донела мали црвчиња, но бев упорна и 5 години ги одгледува во мојот дом. Но јас не гледав на нив како црвци, туку на нешто што е многу значајно. Нешто што ме врзуваше за историјата, историјата од овие предели, за квалитетот на самата ткаенина што се добива од кожурецот на свилената буба, за мене тоа имаше огромно значење во тој период. И се трудев тоа што подолго да го одржам, да пренесам, а во меѓувреме јас доста истражував и за самата свилена буба, но и за начинот на кој што во Македонија се одгледувала, така да дознав многу интересни работи. Ентузијазмот бил толкав што Маргарита посетила и неколку семејства од регионите во кои некогаш масовно се одгледувал овој благословен инсект. Се запознав и со луѓето кои што лично одгледувале, што имале и фабрика. И кажуваа дека во тој период кога бубата се развива, кога расте, во градот не се организирале свадби, немало бука, сите биле тивки, дури луѓето спиеле надвор, бидејќи во своите домови ги одгледувале. На таванот, мислам, сите простори
ги прилагодувале за да им биде, мислам, да одговараат условите за таа успешно да се развива. И биле посветени сосема на одгледувањето на бубата. Нормално постоеле места каде што се откупувале кожурците, дел остануваат за нели повторно да се создадат јајца, да се оплодат пеперутки, нели па да создадат јајца за да може понатака да се размножуваат. Сега да се задржиме на биологијата. Женката на свилената буба полага околу 500 јајца. По боја и големина наликуваат на зрно од афион. За 20 дена од нив се изведуваат гасеници. Малите свилени бубалки имаат незаситен апетит. Ден и ноќ јадат листовиот бела дудинка и ништо друго освен листовиот дудинка. Штом пролетта ќе зацари на југ, заедно со другите растенија и црниците ги развиваат своите николци. И токму овде, во задружното село Богданци, каде што е свиларството основна производна гранка, би продолжила приказната за свилената буба. По традиција, пренесените искуства во одгледувањето на свилената буба, но сепак, под контрола на најстарите во семејството, како и на паствијата на стручњаците, буба одгледувачите ги користат во припремите. Вршеки дезинфекција на свиларскиот прибор, буба одгојувачите ги уништуваат зародишите на најопасните болести за свилената буба. Тука е превезот на уште една мистерија. Зошто свилената буба се храни само со листови од дудинка? Дудинката припаѓа на фамилијата Мораце, во која има 50 родови и околу 1500 видови. Распространета е во тропските и субтропските региони, а помалку во умерените. Од попознатите видови, тука спаѓаат црната и белата дудинка и смоквата. Заедничко за сите представници на видот е фактот што сите тие во своите стебла произведуваат карактеристичен млечен сок. Нивните листови се прости и наредени еден после друг, а поретко еден наспроти друг. Цветовите се еднополови и ситни и најчесто се густо распоредени на растението. Овие густи збирови на цветови обично заземаат форма на реса. Речи си секогаш, околу цветникот се состои од 4 до 5 недиференцирани венечни ливчиња, а кај некои видови, околу цветникот отсутствува. Еден типичен машки цвет е составен од 4 прашници, при што секој прашник е спротивно поставен на секое венечно ливче. Женските цветови имаат плодник, изграден од 2 плодни листови, најчесто со 2 устенца, иако едното од нив понекогаш може да е потиснато. Плодникот е надцветен или подцветен и се состои од еден семенов зачеток. Растот и развојот на растението го следи ритамот на природата. На пролет младите ластари започнуваат да примаат повеќе сокови и сончева светлина, а ливчињата полека почнуваат да се појавуваат на гранките. Тука се раѓа и самата тајна поврзана со исхраната на свилената буба. Прашањето зошто свилената буба се храни единствено со листови од бела дудинка, со милениуми била мистерија за луѓето. Тајната не можела да биде откриена се до 2009 година. Тогаш, група јапонски научници дошле до сознание дека листовите на белата дудинка најверојатно произведуваат некакво специфично соединение, карактеристично само за тој ботанички вид.
деталните испитувања утврдиле дека станува збор за соединението цис-јасмон, ароматична компонента, чиј што мирис ги привлекувал свилените буби. Научниците сакале докрај да ја испитаат поврзаноста меѓу белата дудинка и свилените инсекти. Со серија анализи, тие ги испитувале сетилните рецептори распоредени на антените на гасениците. Докажале дека ларвите на свилената буба на своите антени имаат вкупно 20 рецептори за различни мирисни дразби. Еден од нив бил одговорен за регистрирање на ароматичните вибрации од соединението цис-јасмон. Но тоа откритие наметнало отворање на уште едно важно прашање. Зошто изолираната компонента е толку важна на свилената буба? Следувале серија дополнителни истражувања. Експертите заклучиле дека цис-јасмонот под дејство на стомачните сокови се трансформира во специфична протеинска материја, наречена фиброин. Тоа е една од основните компоненти на свиленото влакно. Така, мистеријата била решена. Листовите од дудинка се важна суровина од која се создава предивото, од која гасеницата си ја создава свилената чаура, во која подоцна се развива во пеперутка. Во природата постојат неколку вида на молци, односно ноќни пеперуги, што произведуваат чаура, кокона, нели, или кожурец, кукла, од која што човекот може да вари свила. Меѓутоа, од нив најмногу се практикува од еден вид во Индија и еден вид во Кина, бомбикс мандарини. Мислам, оригиналното име на дивата свилена буба, но бидејќи кинезите ги одгледувале веќе уште пред 3000 години пред новата ера свилените буби, овој вид што денес е најраспространен на светот, домашната свилена буба, што се храни исклучиво со лист од бела дудинка, е сега нели најраспространен и веќе се смета за домашно животно, бидејќи тој има еволуирано во условите кои што човекот му ги нудал во домашното одгледување. И сега тие сами, дори и видот се смета за нов вид, Bombyx mori, домашната свилена буба, таа во природата не може да обстане. Туку се одгледува како едно домашно животно, односно инсект, за оваа индустријска намена. Нели? Во својот развој, свилената буба живее само 2 месеца. Во текот на тој период, таа поминува низ 4 фази на развој. Јајце, ларва, кожурец и ноќна пеперутка. Првите денови по полагањето, јајцата имаат темно-жолта боја која постепено се менува и после една недела стануваат оловно-сиви. Нивната големина варира во зависност од видот и од условите на одгледување. Варијациите се движат од 1,2 до 1,6 мм во должина и околу 1 мм во широчина. Од надвор јајцето е покриено со тврда продзирна обвивка наречена хорион. Под него од внатрешната страна се наоѓа тенка вителусна мембрана која го покрива нежниот внатрешен дел со жолтокот на јајцето. Под оваа мембрана лежи тенок слој цитоплазма, кој не содржи жолток, но во неа е сместено клеточното јадро. По оплодувањето почнува да се развива новиот организам. Карактеристично за ембрионалниот развој кај свилената буба е тоа што растот на ларвата може да се прекине во период од неколку месеци и потоа повторно да продолжи. Тоа е моќ непрактично ако оплодувањето се случило во сезона кога дудинките немаат листови. Некаде во мај, значи зависно од временските услови, кога ќе израснат листовите, кога ќе почнат да се појавуваат листовите од дудинките, тие треба да имаат некоја солидна големина за да може да се хранат, но не смеат да бидат преголеми затоа што малите буби не се во состојба да ги изгризат. Значи треба да се води сметка кога се појавуваат листовите на гранките и тогаш да се извадат, бидејќи јајцата се чуваат во ладен простор. Јас во домашни услови ги чувам во фрижидер, мислам не во замрзнувач, туку во обичниот фрижидер.
И кога ќе приметев дека се појавуваат лисјата и веќе дека се добри за храна, како храна за бубите, ги вадев и за неколку дена тие се изведуваа од јајцата и ги поставував на листовите. Тоа беше некаде обично во мај и до почетокот на јули веќе беа зачаурени. За да продолжи ларвениот развој, јајцата треба да се сместат на температура од 25 степени Целзиусови. Во услови кога ембрионалниот развој нема потреба да се стопира, процесот од снесувањето на јајцата до изведувањето на гасеницата трае десетина дена. Кога ќе заврши и последната фаза од развојот, гасениците ја пробиваат хорионската обвивка и излегуваат од јајцето. Младите ларви се светли и имаат големина од 6 до 7 милиметри. Кога ќе се изведат гасениците, тие се помали од 1 милиметар, но во рок од 1 месец ја зголемуваат својата телесна тежина 10.000 пати, што е единствен случај во целото животинско царство. Толку забрзан раст. Тие, како што реков, се хранат исклучиво со листови од дудина и се јават многу брзо. Мене ми беше многу интересен звукот, односно шумот што се слуша кога се хранат. Додека се мали, мора да ги сецкате листовите и да им ги давате на мали парчиња, за да можат да ги фатат и да ги јадат. Кога малку ќе пораснат, може да се ставаат и целите листови. Свините буби се чуваат во сандаци, може да се чуваат на некои рамни површини. И тука се им се оставаат листовите и се рилат врз леглото. Потоа гасениците се качуваат на листот, го фаќаат со предните нозе и го јадат многу интересно. Тоа се случува во фазата на гасеница. Периодот започнува со изведување на плодот од јајцето, а завршува со формирање на свилениот кожурец, кога започнува фазата на кукла. Додека се наоѓа во периодот на гасеница, свилената буба интензивно расте и неколку пати ја отфрла својата обвивка. Единствено во тој стадиум, организмот се храни и собира резерви кои ќе ги користи во останатите стадиуми. На изглед, гасениците изгледаат доста, барем мене ми изгледаат симпатично. Знам дека некои луѓе се гадливи од инсекти или гасеници, меѓутоа овие се имаат многу убава бела боја и нежно меко тело и делуваат доста симпатично, а кога ќе се изведе молецот од коконата, тој исто така е бел, доста влакнест и има големи антени, изгледа многу симпатично. Додека е се уште гасеница, во организмот на инсектот се развиваат многу органи што ќе ги користи идната пеперутка. Системот за варење на храната, жлездите за производство на свила, како и половите жлезди, се само дел од органите кои во овој стадиум завршуваат со својата диференцијација. Во меѓувреме, во свилената буба се случува и уште една чудесна промена. Од листовите од дудинка што ги изџвакале, се создал фиброин, протеинска материја што е складирана во две жлезди, кои се протегаат по целата должина на гасеницата. Кога фиброинот ќе помине низ овие жлезди, се обложува со една гумена субстанција, наречена серицин. Пред да излезат од органот што лачи свила, кој се наоѓа во устата на бубата, две влакна фиброин се залепуваат со помош на серицинот. Кога ќе дојде во допир со воздухот, оваа течна свила се стврднува и од неа настанува конец. Кон крајот на првиот месец од развојот, гасениците престануваат да земаат храна и почнуваат да се подготвуваат за следната фаза – фазата на кукла. Во последниот период од стадиумот на гасеницата, свилената буба станува прозирна. Тоа е знак дека е подготвена да испреде кожурец. На свилените буби им се потребни добри услови за гаење, за одледување.
треба да се на прилично темно место, суво, безбедно, на некоја висина за да не се напровеа висто. Кога ќе се направат леглата, јајцата се ставаат врз листове од дудина и кога ќе се испилат, тие тука си живеат, остануваат на леглото, се додека секојдневно треба да ги храните со листови дудина. Кога ќе стигнат петиот стадиум на раст, почнуваат да бараат место каде да го направат кожурецот или куклата. Бараат некое место каде што ќе можат убаво да се фатат, тие се фаќаат со задните нозе, имаат 8 пара нозе, подолжината на телото. Со задните нозе се фаќаат за некоја стабилна позиција, а од жлезда што е многу блиску до устата, ја испуштаат свилата и со предните нозе ја почнуваат да се замотуваат во чаурата, во коконата. Штом свилената буба ќе почне да прави свила, никогаш не го прекинува процесот. Таа преде со брзина од 30 до 40 сантиметри во минута. Било проценето дека ја занишува главата околу 150.000 пати додека не заврши со изработка на своето свилено катче. По 3 дена и 3 ноќи предење, свилената буба се обвиткува со конец долг 1500 метри. Тоа е отприлика колку 4 високи облакодери. Стадиумот на кукла трае 10 до 15 дена. Иако е релативно краток, во тој период во телото на гасеницата се случуваат низа сложени процеси на метаморфоза. Некои органи на гасеницата атрофираат, а други интензивно се развиваат. Од внатрешните органи посебно е нагласено конечното формирање на половите жлезди. Се создаваат и нови органи, кои кај гасеницата биле само органи во почетен стадиум. Целата преобразба се случува во внатрешноста на свилениот кожурец, а завршува со формирање на крилјата, односно со почеток на стадиумот на пеперутка. Во кожурокот, свилобубата се преобразува во пеперуга и како таква излегува од него. Веднаш по излегувањето, пеперугите се спаруваат. 4 до 6 часа во таква положба, доволни се пеперугата женка да биде оплодена. Пеперутките живеат многу кратко. Тие воопшто не се хранат, а основната улога им е да се спарат и да ги снесат јајцата за идните поколенија. Од најголема важност за одгледувачите на свилената буба е периодот меѓу 10-тиот и 12-тиот ден. Тоа е периодот кога новоформираната пеперутка го прегризува кожурецот и излегува надвор. А тогаш кожурецот воопшто не е употреблив за добивање квалитетна свила. Долго и тенко влакно може да се добие единствено од кожурците кои што не се пробиени од страна на пеперутката. Постапката за одмотување и за двоење на свилата исто така била таен марифет на кинезите. Според една легенда, кинеската императорка Жи Лингши забележала дека во нејзината шолја чај паднал кожурец од гранките на една црница. Кога го извадила, видела дека од него се издвоил еден тенок свилен конец.
Во индустријските капацитети денес, конецот се издвојува машински, но порано целата постапка се спроведувала рачно. За свилата да омекне и да може да се расплете, кожурците се ставале во вода која се загрева на температура до 60 степени. Потоа влакната од неколку кожурци се сложуваат во група и од нив се прави преѓа за ткаење. Суровината која се добивала од влакната се употребувала за правење на ткаенина или за плетење на многу цврсти јажиња. Три дена и три ночи без запир свилобубата си го гради свиленото капче. А како ќе излезе од него, жива или мртва, тоа зависи од луѓето. Во деветтиот ден од ставањето на грмушките, процесот околу завивањето е веќе завршен. Домакинствата пристапуваат кон чистење и грубо пласирање на кожурците. Кожурецот е внатре со бубата. Значи, тој не може долго. Тоа треба, малку е тоа сурово, што така е процесот на издвојување на свилата, бидејќи бубата е внатре жива. Таа треба да, нели, да си мутира, односно треба да се претвори во пеперутка. И пред да го прегризе кожурецот, тие се ставаат во врела вода и всушност умираат на тој начин. Така да кожурецот сам како таков не може да обстане долго, но свилата мислам дека е, еве, пронајдени се и ткаенини многу и дури илјадници години стари. Значи тоа е траен и скапоцен, не знам, за мене многу драгоцен материјал. Во свиларските краеви во Македонија, за нечиите најпрво непробиените кожурци ги делеле според бојата и ги ставале во бакарни казани со жешка вода. Откако кожурците ќе одстоеле, смолестата материја што ги лепи свилените нишки се растопувала и конците омекнувале. Потоа со помош на четки се зафаќал почетокот на конецот, внимателно се одмотувал и се намотувал на макара. Јас добив на вистина многу убава свила овде. Добро, тоа веројатно зависи од видот на самата свилена буба, но сјаеше, мислам, нитите беа како злато да сјае. И тоа е карактеристично за ова поднебје, бидејќи климатските услови одговараат и почвата. Веројатно и географската положба, мислам, висина, ширина, се тоа, да на овие простори се создавала многу квалитетна свила. Од еден кожурец се добивале околу 1000 метри свилено влакно. Колку за илустрација, за да се направи едно кимоно, односно традиционална азиска облека, потребни се безмалку 9000 кожурци. За вратоврска требаат 140, а за свилена марама стотина. Но за крајниот производ се уште е рано. Откако ќе се намота на макарите, свилата е сурова и непогодна за ткаење. За да стане меко и лесно обработливо, свиленото влакно подлежи на уште неколку операции. Суровата свила е малку погруба од онаа што ја можеме да ја почувствуваме, нели, кога допираме една ткаенина од свила. Затоа што таа се уште содржи лепак што самите буби го имаат во вилицата, всушност во устата. Тоа се всушност и жлезди преку кои се лачи свилата. Постои процес кога се ослободува или кога се одмотуваат кожурците, се ставаат во топла вода и се одмотуваат. На тој начин делот лепакот паѓа, но подоцна треба пак да се испере со некој благ сапун или не знам посебни средства за да се отстрани сосема лепакот и тогаш станува мека. Тоа е процес на така наречено дегумирање на свилата
односно одстранување на компонентата серицин, со која е обложена чистата свилена материја, фиброин. Некои од куклите треба да се остават да ја поминат, да го поминат процесот на метаморфоза во пеперуги, и кога пеперугите ќе излезат од куклата, тие испуштаат прво една течност да се омекне свилената кукла и да, за да можат да ја пробијат, за да искочат надвор. Со тоа кожурецот, односно куклата, се упропастува. Таа свила понатаму не може да се користи. Но не е важно, затоа што пеперугите што ќе искочат од таму се спаруваат, нели машки единки со женски, се спаруваат и снесуваат нова генерација на јајца, со тоа што се продолжува нивниот вид и набрзо потоа умираат, откако ќе изнесат јајцата. Со тоа се затвора целиот циклус на животот на свилената буба. А патот до квалитетната свила денес е се потежок. Загадувањето на природата и честата присутност на болести го зема својот данок. За жал, потребна е лабораторија. Мислам, тоа беше и така, и идејата ми беше да се формира центар во кој што ќе има и лабораторија, и луѓе стручни, обучени, бидејќи е многу важно да е здраво леглото, да не е нападнато од вируси, болести, бидејќи така угинува бубата. И при крајот мене веќе ми се појавија болести и не можев повеќе да ги одгледувам. Одгледувањето на свилени буби е многу интересна занимација. Секогаш кога ќе им кажам на некои пријатели дека одгледувам или одгледував свилени буби неколку години, сите се прво збунети, шокирани, да не се зафркаваш како би се одгледувал свилени буби. Многу луѓе немаат видено ниту слика како изгледа свилената буба. Меѓутоа, од целиот животински свет најбројни се инсектите според број на видови, но целото царство на инсекти човекот всушност одгледува само два вида. Едните се пчелите, со кои што сите сме многу добро запознаени, а другиот е свилената буба. Од овие два вида човекот вади едни суровини, медот и свилата, кои што се директно корисни за човекот и индустријски во секојдневниот живот. Кај нас многу луѓе се занимаваат со пчеларство, но веќе никој не се занимава со одгледување на свилена буба. Се разбира, денес вештачките ткаенини, како што се вискозата и најлонот, го снабдуваат конфекцискиот пазар со многу ефтини ткаенини. Меѓутоа, ниједна ткаенина не е како свилата. Можат многу производи да се направат од свилата, дури оние козметички производи што некаде пишува силк, навистина е тоа, состојки од свилените буби што се во кожурците. Значи, се издвојуваат одредени состојки што се користат во козметика, витамин Е, К. Потоа од самата свила, бидејќи е доста цврста, јака, се прават падобраните. Иако за овие благословени инсекти денеска се знаат многу работи, мистеријата се уште ја следи приказната за свилените буби. Дури и со сегашниот напредок на науката, свилата не може да се произведе вештачки. Иако незината молекуларна формула и деталите за незиниот состав се одамна проучени, до денес никој не успеал да ја произведе во лабораторија. Јапонските научници тоа го нарекуваат мистерија на свилата. А одговорот овој пат не е кај кинезите. Тајната со милениуми ја чува самата свилена буба.